بيتم سينو بيمو سناحي موي مي دويده جاسود دا اوتيتم غوري пред Бога. И не ми е жал. И не ми е страх. Зашто тоа што го поминав, тоа што го живеев, убаво си го проживеев. Вистина си ромашти, ама убаво. Чесно животот си го поминав. И затоа не се плашам да отидам горе пред Бога. Знаеме дека не се плашиш да заминеш, мајко. Ама, ние сакаме да останеш уште малку со нас. О, кој не сака, синко? Ама не ме остава, дедо Боже. Ме вика горе кај неко. Може би не е убаво што ќе го кажам ова сега, мајко, ама... Имотот меѓу нас остана неподелен. Татко не го подели, па ти ако не го поделиш, ние двајца... Брате бре! Не, не. Не, деца. Досека јас бев со вас, така е. И ова не го кажувам само за себе, дека убаво и чесно сум живеела. Го кажав и за вас. Во сиромаштија ве изгледавме со таткови, ама домахини од вас, чесни луѓе направивме, и затоа не се плашам. Не се плашам. Ако дојде денот да се делите, делете се, зошто да не? Ама така, како што ве научивме, чесно и праведно. А и вие, снаи мои, досега убаво се живеевте. И понатаму, да се сложува. Не бери, Гајле, мајко. Па ние до сега сложно си живеевме. Та и од сега сложно ке живееме. Така е. Убаво си живеевме, ама мајка беше меѓу нас. А сега, кога ќе останеме сами, не знам што ке биде. Вистина, вели жена ми, мајко. До сега ти стоеше меѓу нас, па, за да, не дај Боже, не стане големата, најубо ќе биде да се знае кој што ќе добие. Брат! О, синко мој, до сега јас бев меѓу вас. Од сега натаму, меѓу вас да стои слогата, да се сложувате. Ви реков, делете се, ама праведно, не е многу за делење. Сиромаси сме, ама тоа што го има, на половина. На еднакви делови, половина е на едни, половина на други. Ајде, деца. Ке бидеме сложни, мајко. Да бидете, да бидете. Ајде сега. Ај, одете си, одете си. Ама... Тука е, близко е часот, ама не е сега. Одете си. Оставете ме, чеда. Оставете ме сама со Бога да се биде. Не плачи, невесто. Не плачи, невесто. Ќе дојде часот и за плачење, не плачи. Да оставете ме малку сама со Бога да се биде. Гледаш Нивана? Ја гледам, бе, жено, и не знам што да кажам. Гледај, со вратот направивме, како што рече мајка, се наполу поделивме, гледај. Неговите ниви се скрши од рота, нашиве пуста пустелија. Бре, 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 и тоа ми ти било, брат. Тебе ти ги тупо со нивите што не раѓаат, а неговите, опа! А, не, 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 да, не, немој да грешиш, душа. Убаво, братски си се договоривме кој која нива да ја земе, не? Се сеќаваш, мајка, што рече? Што? А?
се братски да делиме. Па така. Напол. Па така направивме. Епа ќе одиш кај него и ќе му речеш родот да се подели пола нему, пола не, тебе. Не знам дали бива таа работа, не. Слушај, ако не знаеш ти, знам јас. Ако не отидеш ти, отидов јас. Добро бе, жена, добро, ќе одам, ќе му кажам. Ќе гледам нешто да работи и така од околу ќе му кажам. Брат, бе, сега нешто да ти кажам за ова, за нивите што ги поделивме, па некако ми се чини како да не ги поделивме добро. Да, и сега сакаш да се пределиме? Па, сега. Бидува, бе, брат. Еме, до година земе ги ти моите ниви, јас ќе ги земам твоите. Добро, за до година ќе ги земам јас твоите ниви, да, ама за оваа година, брат, јас ништо род не добив, а ти голем берик ќе ти имаше, па ако може, мислам да го поделиме на пола. Мојот берик ќе да го поделиме. Па нели браќа сме, а? Бидуваме, брат, ќе го поделиме. Ти си ми брат и јас тебе без беричет не те оставам. Па таков те сакам, бе, брат, бе. Па нели сме браќа, бе. Дај да те гушнам, бе, брат, бе. Леле. Леле, мајко. Ми ги нема кокошките. Леле. Леле, црна јас. Леле. Леле, жена, што е, што? Што викаш како попарена? Да ти кажам, и попарена сум, погледни, само пердови останале. Кој ми гизел кокошките? Ама не знам кој гизел кокошките. Слушай, од тебе барам, од брат ти да побараш да ти даде кокошки. Од неговите. Како пет кокошки да ги подели на пола? Така ќе ги подели. Еве, не е вратен од надрва. Оди пречекај го, моли го, куми го. Измоли го да ти даде барем две кокошки. Јас ќе одам внатре. Кога ќе се вратам, во кокошарникот сакам да видам кокошки. Добар ден, брат. Дал ти Бог добро, брат. Ама мене баш и не ми е најдобро, еве. Нокеска влегло нешто во кокошарникот и ми сотрело кокошките. Што е ова? Што се случило со кокошките? Што знам, брат, некоја проклетија влегла и ги сотрела кокошките. Ама твоите небери, гајле, добри се, живи, здрави се. Убо што го подели родот со мене, брат, ама без живинче останав. А онаа мојана, да ја видиш, вика, коси корне. Брату, не бива за едни кокошки да си ставаш цклама на душата. Ти знаеш, ние во сиромаштија сме израснати. Та може ми со кокошки и без кокошки. Еве, земи две од моиве и пак ќе си имаш живинче. Само те молам, немој да ставаш цклама на душата. Сполај ти, брат, сполај ти за оваа добрина што ми ја направи. Ќе одам да израдувам она мојана, пошто се откорна од плачење. Сполај ти, брат. Оди до кокошарникот мој и земи две кокошки. Јас ќе одам малку да отпочинам. Сполај ти, брат, сполај ти. Доматине, и кокошките му ги даде, а? Жал ми падна, домаќинке. Брат ми е. Доматине, молчев, ама не можам да додржам. Се си мислев да не ги скршам зборовите на мајка, да сте чесни и добри. Ама ова со брат ти и жената му ја поминува секоја мера. Прво, го поделивте родот, па потоа нивите, па кокошките. Еден ден ќе дојде и куќава, што имаме со две соби да ја поделиме, една за нив, една за нас. И од таа соба да не избркаат, и на сокак да останеме. Добре, домаќинке, да немаме да зборуваш вака. Ами ти самата гледаш дека ми тргна работата. До сега никогаш не ми одел вака. Па, оти да не помогнам кога можам. А и сам сакам да сум чесен и добар.
Си мислам, може би затоа ми оди добро работата. Може би и мајка сега ме гледа од озгора и ја гледа мојата честност и ми помага. Добро велиш, домаќине. Не мислам дека не е така. Ама ова со брат ти, не гледаш ли дека будала прави од тебе? Се фатил за тебе како пијавица и само те цица, те цица. Е па тоа ми е мака. Каков е, таков е брат ми. Не сакам да чујам дума веќе за него. Добро, добро. Добар ден, брат. Е, дал ти Бог, добро, брат. Ние ќе одиме на мало на нивче крај река да поработиме троа. Ако ви затребаме нешто, таму ќе бидеме. Ар, нарно, ние тука нешто работиме. Ај, со здраве. Со здраве, брат, со здраве. Брат, не можам да го гледам и готово. Гли го. Се одрака му оди, бре. Се што ќе фати, угоре му. Да ти кажам, жено, и мене не ми е мило на душичкава, еве, него се одрака му оди. И нивите ги сменивме, и неговите пак род роди, а нашите ништо. Слушай, што? Имам идеја. Што? Да му ги земеш нивите. Чека, чека, чека. А? Не парате слушам или што е? Како да му ги земеме сите ниви? Е така, деке му ги земеш. И тие што раѓаат, и тие што не раѓаат. Па што знаеш, може би ќе ни тргне работата угоре. Како, мори, жено, како да му ги земам, како да му го земам сиот имот? Ми текна, ми текна. Слушай, ќе земам едно грне. И во тоа грне... Поделиме тоа што е тука останато и да кажеме дека меѓу нас се е поделено. Арно бе, брат, Арно, ама овде нема што да делиме. Овде во Визбава не сум се симнал уште од пред да умре мајка. Велиш, нема што да делиме, а? Има. Нели Визбава не е поделена? Море ке делиме се, до сламка. Знаете какви се луѓе тоа? Ке се фата за сламка и ке се испокараат. Е, тоа не е убаво. Да, и не е убаво, не е ни добро. Ама ние не сме такви. Сега не е важно какви сме. Кога сме дошли тука да поделиме. Ајде. Сега гледайте убаво што има и колку има, за да не сгрешиме во делбата. Шо има да се гледа, бе, казани, бе, се. Едниот ке го земам, јас едниот ти. Бива таа работа? Бива. Ајде. А не, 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 не. Другиот казан, другиот... Леле? Што е? Леле, грне? Грне? Да. Леле. Мене, брат, ова не ми личи како за грне, за граварење, ова е како за злато чување. И мене ми личи на такво. Ама, од каде вакво грне во нашава куќа? Што зборуваш се нешто? Ако има злато, татко и мајка немаше да живеат во сиромаштија. Леле, ако има злато, можеме да кажеме с Богом сиромаштија. Се гледа дека имало злато внатре, останало само едно паре. Леле... Кој ни го украде златото од нашата куќа, леле? Ама, кој можел да го земе? Чекайте, бе, луѓе, застанете малку. Каков крадец, какво злато? Мене оваа работа ми е малку, брат. Што, брат? Што? Не ти мириса на Арно? Како не ти е срам, бе? Како не ти е срам да крадеш од родениот брат да крадеш? Срам да ти е рам. Полека, брат, полека. Што зборуваш? Што полека? Кажи каде е златото и да го поделиме братски. Какво злато бе, брат? Ниту злато сум видел, ниту злато сум земал. Немојте, бре, луѓе, немојте. Немојте на Божја правдина да не набедувате. Па
ние немаме никакво злато. Ти сами знаеш дека јас не сум таков. Јас и ти се поделивме братски, така? Дури од моето ти дадов. Ха, да. Сега знам и текна. Зошто ни даваше? И од имотот, и од нивите, и од кокошките. Зато што златото си е кај тебе. Леле, аман бре, луѓе, какво злато? А, нема аман. Вади го златото што си го зел од грното и подели го со мене братски. Ма кај да го најдам тоа пусто злато? Ха, знаеш што? Ако нека си седи златото кај него, ама за возврат ќе ни го дадат сиот имот. Леле. Нема, леле. Шта, леле? Немаме ни злато, нити чуваме, нити имаме. Ке одиме кај кадијата и тој нека пресече како ќе биде. Одиме кај кадијата. Ајде, аманте, прелуѓе. Значи, затоа сте дојдени кај мене, а? Ти бараш од брата ти да ти го даде или половина златото што го зел од грнето, или целиот имот. Така? Така, кади ефенди. Јас само си барам половина од златото, а ако не дава, нека ми го даде имотот. Ама кадио, јас злато со око не сум видел, а не пак... Сус, бре, се разбрав и се ми е јасно. Ај сега вие двајцата, излезете малку надвор, оти сакам на раат да помислам, а сетнем ќе ве викнам да ви ја кажам пресудата. Ама кади ефенди, што има тука да се размислува, тука... Сус, бре, сус, кој овде кадија, јас или ти? Ти ќе ми кажеш мене што и како треба да правам? Ајде, излегувајте. Арно... Каде ефенди, не се сакалдисувај. Излегувајте како што реков. Ајде, гид! Ајде. Измечару. Бујрум каде бала. Ело. Аби, измечару. Ги слушна ти овие двајца, али не ги слушна? Така, така. Нешто чув, нешто... Па не ли ги знаеш, бе, ти овие двајца, ба? Оје? Ги знам, де? Ими, јас колку што ги знам и колку што ми држи умот, тие двајцата цел живот беа сиромаси, а и мајка им и татко им, ако не се лажам. Цел живот беа копуци, многу сиромаси. Не се лажеш, кади баба. Така е. И како што ми имаат кажувано, не е само за татку им, за мајка им, ами дури баба им, деду им, сите биле многу сиромашни. Да. На мене ми тука нешто ич не е по ујгун, има тука некоја ујдурма, има. Слушай, вам измеќаро, ти сега вака ќе не правиш. Ќе појдеш и ќе ми донесеш на мене едно каме, татли, и еден локум. Веднаш кади баба. Ајде. Што ти е, мори Јордо? Некако целата си ми скиселена. Камен ми се удри од глава стамено. Што зборуваш, мори Јордо? Каков камен? Ами ако имаш некоја мака, кажи, зошто сме комши за да си помагаме? Ох, не знам што да мислам. Дали сгрешивме или не сгрешивме. Само си го чекам домаќино да се врати, па да видам што се сторило. Аман, мори Јордо, ами кај ти е домаќинот? Па вие сте многу добри луѓе, вие никому ништо лошо не сте сториле. Ау... Какво зло бе нашло вас? Кажи, ако можам нешто да помогнам, само кажи. Немој, порно да не кажувам, зашто ако речам, сега ќе сгрешам. Бујрум, кафето кади баба. Татли, ти како шо го сакаш. Сполајте, измечеру, сполајте. Ајде сега, измечеру, клај во кафето тука. И седни на моето место. Седни, не чуди се. Ќе ти кажам зошто
I što treba da praviš? Ajde, sjedi. Ajde. Tak. Zemi go, Čibukov. Zemi gi, Branicive. Ajde. I ko će vlezat braćava, ti će bideš kadija, će go pušiš tutunot, će go jadeš vokumot i će go piješ kafeto. Ajde. Kadi baba, ne si igraj majta pso mene. Ja sam prost čovjek. Nek ja znam da presudam. Ne znam knjiga da pijam. Zakonov nek ja znam da go pročitam. Sus bez mećaru, pravi go to što ti go velam i ne beri gajle. Sega će ga viknem braćata. Braća, vlezete, vlezete. Сега вака ќе биде. Јас ке стојам тука и ќе бидам сведок на судењето, а измечарот мој ќе ви ја каже пресудата, оти тој сега ќе биде кадија. Ама кади баба, как... Слуз, бре! Слуз! Во судницава треба да има ред! Ајде, измечару, кажи ја пресудата. Нешто не зборува каде баба, како мутляк ми стои. Еми, може и не те разбрал добро. Што бараш? Ајде, кажи му уште еднаш, ама со усум. Види, каде баба. Јас само си го сакам половина од златото. Или... Ако не го дава имото да ми... Кади баба, овој ништо не разбира. Овој вистина седи тука на твоето место. Има бројаница, пуши чибук, пие од кафето и локумот, ама ни знае да зборува, ни закон да прочита. Така ли, а? Така е, кади е. И ако е седнат на убаво место, не може да биде кадија, така? Како што и татко ти, мајка ти, не можат да бидат сиромаси, а да имаат полно грне со злато. Како што тој, ако го знаеше кадискиот занет, ке беше кадија, а не измеѓан. Како што татко ти, мајка ти, ако има полно грне со злато, немаше да живеат во сиромаштија, туку ке живеа како чорбаджи. Ама, кади... Што ама, бре? Нема ама. Видели, бре, копук еден... Докај те донесе таа твоја алчност и ненаситност, а? Сега јас треба да ти го земам целиот имот и на брата ти да му го дадам. И да те фрлам насокак. Аман. А не, кади баба. Јас се те молам за него. Неговиот дел од имотот нека се остане негов. Јас не го сакам. Од се во ова доста е што Белким сега разбра што сакаше да каже мајка кога беше на смртна постел. Беки, бе, беки. Ако така велиш, така нека биде. Ајде сега, сектор од тука, сектор. Арно, кади баба, сполајте... Чекай! Ти, цел живот да му бидеш благодарен на брат ти што не те остави насокак, месни кучиња, месата да ти ги јадат. Ајде, гид, гид! А сполајте, кади. Брат, ти измечару... Ајде... Стани сега ти од тоа местото, ја сврши работата што требаше да ја завршиш, оти сега јас треба да си седнам на моето место. Стани бе, ајде. И сега, оди и донеси ми друго кафе и друг лок. Веднаш кади баба. Току не, чекай, да ми те прашам нешто с тебе. Ти научи нешто од ова судење или не? Прост човек сум јас, кади баба, ти кажав. Кадискиот занает јас не можам, не знам да го научам. Ама, се ми се чини оти нешто друго разбрав. Слогата, вистината и правината секогаш победуваат. А, браво! А школ сум без мечар. Ај сега, оди да ми го донесеш кафето и локумот. Ајде.
Веднаш кади баба. И внимавај, јаваш, да не ми го историш кајмакот од кафето, разбра? Деца моја.